Оделението за социјална заштита, заштита на деца и здравствена заштита при Општина Куманово ви известува дека продолжуваме со мерките за субвенционирање на граѓаните кои се предвидени со програмата на социјалната заштита за 2024 година и тоа активноста 1-3-1, субвенционирање за трошоци за комунални услуги, тоа е вода и депонирање на смет, каде што беа отфатени повеќе категории. Таксативно некои од нив ги наведеме, тоа се стечалните работници, самохраните родители, згрижувачките семејства, деца со лица до 18 годишна возраст кои имале статус на деца без родители, лица со попреченост над 26 годишна возраст и приматели на право на посебен додаток. Со завршување на изборниот процес, како што знаете, и формирање на владата, продолжува субвенционирањето на комуналните трошкови за тековната 24-та година. Застегнатите граѓани кои до сега веќе ги поднеле барањата и ги исполнуваат условите, ќе можат да добијат позитивно решение, но исто така и оние граѓани кои до сега не го поднеле барањето, а ги исполнуваат условите, ќе можат да поднесат барање за категоризација во која припаѓаат истите, тоа може да го сторат до крајот на тековната 2024 година. Бројот на офатени корисници ќе биде се до искористување на сите финансиски средства кои ни се предвидени согласно мерката и програмата на социјалната заштита во Општина Куманово. Исто така, граѓаните ќе може да истото тоа да го проследат на официјалната страна на Општина Куманово, kumanovo.gov.mk и сите подетални информации може да се обрадат во Оделението за социјална заштита, заштита на децата, здравствена заштита, исто така во Општинската зграда во поранешен козјак. Важно за напомена е дека сите предходно усвоени барања на поднесителите, на кои им е одобрено користење на субвенциите, имаат преки на истата поради изборниот процес кој е што предходно го кажав, а за сите што имаат уредна документација и позитивно им е одобрено, веќе ги добиле решенијата за субвенционирање. Од овие реални причини, Општина Куманово одлучи да го продолжи рокот за примирање на барања за субвенционирање на комунални услуги, за да може целосно да ги искористиме финансиските средства предвидени за оваа тематика. Со оглед на мерката, каде што предходно разговаравме, остварување на право на народна кујна на територија на Општина Куманово за тековната 2024 година, почнуваме со реализација од утре. Согласно нашиот правилник, право на користење во овој момент имаат 73 граѓани на Општина Куманово, каде што остваруваат право на оброк, кој истото ќе можат да го користат и да го земат во просториите на ученичкиот дом професор Мијалковиќ во Куманово. Сите корисници кои уредно се уредно известени и со нетрпение ги очекуваме да ни ги кажат нивните печатоци од реализација на оваа нова мерка во Општина Куманово. Исто така, Оделението за социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита при Општина Куманово ви известува дека продолжување на мерките за субвенционирање на граѓаните кои се предвидени со програмата за социјална заштита, став 1.3, исто така можат да поднесуваат документи. Исто така, по извршената анализа од нашето оделение, Оделението за социјална заштита, заштита на децата и здравствена заштита при Општина Куманово, утврдивме дека имаме потреба од проширување на категоријата на лица кои се наоѓаат во социјален ризик, и исто така покрај лицата корисници на гарантирана минимална помош, тоа е, лицата во социјална работа, кои влегуваат во социјална проблематика, и лица со многодетни семејства, и лица со право на социјална сигурност за стари лица, се дополнува со уште една категорија, тоа е лица со интелигентна попреченост, лица со телесна попреченост и потполно слепи лица. За ова мерка се предвидени средства од 5.400.000 денари и се надевам дека до крај ќе ги искористиме. Јавниот повик исто така за оваа мерка е изменат и истиот е објавен на официјалната страна. За сите подетални информации, граѓаните може да се обрадат во Оделението и во поранешната зграда на Козјак. Така да Општина Куманово ќе продолжи и понатаму да излегува во пресет на социјално ранливите категории со низа мерки, како што гледате дека секоја година го надополнуваме со годишните програми, согласно барањата на граѓаните и согласно финансиските средства со кои Општина Куманово располага за оваа намена. Сите граѓани имаат право на пристоен живот и обезбедување на можност на сите, кои ќе допринесат за квалитетно секојдневие. Најранливите категории на граѓани на Општина Куманово треба да имаат посебна грижа и внимание, како и помош која ќе продолжат да ја добиваат од Општина Куманово, почитувајќи ги примарните потреби на тие граѓани.